Kryetari i Komunës së Kërçovës, Aleksandar Jovanovski, së bashku me administratën komunale dhe ish-ministrin e Financave në qeverinë e Nikola Gruevskit, Zoran Stavrevskin, mbajtën një takim me afaristët kërçovarë në kuadër të përpilimit të buxhetit komunal për vitin 2026. Како што знаете, и за време на предизборната кампања инсистирав, барав да се видиме со стопанствениците, затоа што реално сте двигател на економијата во градот. Знам дека се соочувате со многу проблеми и сакав прво да ги осознаам проблемите ваши, а после, како што спомна Дарко, во нашите развојни програми и да се заблагодарам на екс-министерот Зоран Ставревски што ни се нафати да ни помогне во тој дел, значи да ги услышиме вашите потреби како бизнисмени, како стопанственици, за да успееме да ги вметнеме и оние што може реално да ги оствариме и во буџетот и во развојните програми за 2026 година. Тука сум затоа што имам прво многу пријатели меѓу вас, бизнис заедницата и граѓаните, и во периодот кога порано извршував функцијата на министер за финансии, вицепремиер за економија, доаѓав тука, се гледавме со дел од вас. Но сега уште повеќе со новата општинска администрација и со градоначалникот Александар Јовановски сакаме да направиме една економска, да речам, реформа во Кичево, во делот на односот кон бизнис заедницата и решавањето на прашањата кои што бизнис заедницата ги бара и ги очекува од општината. Gjatë takimit, disa prej afaristëve paraqitën kërkesat, sugjerimet dhe idetë e tyre lidhur me prioritetet zhvillimore të qytetit. Firma ime merret me kontabilitet që 28 vite dhe kisha pas propozim faktikisht subvencionohen firmat, qoftë firmat fillestare për startup firmat të subvencionohen dhe atë që kërkoj nga sektori privat për rritjen e numrit punëtorëve ose gjetja e punëtorëve, faktikisht bashkëpunim me entin e punësimit. Ги слушав сите колеги што разговараа за сите негови прашања и што барање што има. Јас сакав да побарам нешто сосема друго од сите мои другари и млади луѓе што имам во Кичево. Побарувам прво да имат повише спорт, да се инвестират во спорт. Ја поздравувам средбата што новиот градоначалник ја постави појачан со стручна екипа. Како што рече и мојот претходен соговорник, битно за нашиот град и како стопанственици во Кичево, ни е инфраструктурата во индустриските зони две малечки се да се заврши, затоа што почнато е до негде, меѓутоа така остана да се дозаврши тој проект. Втор проблем, како стопанственици имаме со недостаток на работна сила. Kryetari Jovanovski theksoi rëndësinë e bashkëpunimit me komunitetin e biznesit për një buxhet më efikas dhe investime që i përgjigjen nevojave reale të qytetarëve dhe ekonomisë lokale.